Со кренат глас, со одлучна акција на избори, граѓаните на Македонија ја ослободија својата држава, која беше заробена од режимот, што ја третираше како приватна собственост. Со ослободувањето на државата, заедно се вложивме да ја градиме Македонија таква каква што ја сакаме, веднаш како земја за која копнееме. Затоа, во името на граѓаните на Република Македонија, се вложивме да направиме промени. Затоа денеска една година подоцна велиме дека зад нас е една година промени, промени со кои Македонија ја градиме да биде земја за сите своји граѓани. Ја кренавме Република Македонија како отворена, праведна, стабилна земја на можности на пет столбоа. На столбовите за економски раст, на столбот реформи, на столбот на услужни институции, на столбот едно општество за сите и на столбот на нашите стратешки интереси, членството во НАТО и Европската Унија. 365 промени во 365 дена, почитувани граѓани. Секој ден Македонија се менува на подобро. Го променивме економскиот курс на државата. Македонија е земја на економски раст и раст на плати. Повеќе пари одат кај граѓаните за подобар живот. Спроведуваме коренити и брзи промени и на тој начин градиме држава по европски правила. Се грижиме за да има квалитетни услуги достапни за сите граѓани, бидејќи секој во Македонија е важен. Носиме промени и ја градиме Македонија како едно општество, едно семејство за сите. Македонија е семејство во кое сите граѓани се од прв ред. Ама сите. И конечно, чекориме заедно и одлучно кон НАТО и Европската Унија. Решаваме спорови и притоа го јакнеме идентитетот. Почитувани, промените ги започнавме со мерките од планот за економски раст. Економски раст за подобар живот за сите. Приоритет што создаде услови за повисоки плати, повеќе пари за подобар живот. Овие мерки добија приоритет затоа што граѓаните го бараат тоа од нас. 90.000 граѓани денеска земаат повисока минимална плата. Најмалку 2.000 денари повеќе секој месец. Просечната плата во Македонија е повисока за 5,6% во споредба со истиот период лани. Со мерките од планот за економски раст, оваа 2018 година е година на финансиска стабилизација на нашата земја. Во буџетот за 2018 година определивме 3,1 милиарда денари за програмата за економски раст и развој на земјата. Тоа представува 46% повеќе од средствата за таа намена во однос на 2017 година. Вкупниот буџет за мерките за поддршка на малите и средните предпријатија изнесува 645 милиони денари или 10,5 милиони евра. Најавивме и остваривме промени и во делот на странските инвестиции. Обезбедивме 16 странски инвестиции од вкупно 200 милиони евра за една година. Предвидени се 2750 вработувања од овие 16 инвестиции. Потрошени се 0 денари, пари на граѓаните. За предходните 11 години беа потрошени 250 милиони евра за 23 странски инвестиции. Дополнително, соопштена ми е одлука за инвестиции од 100 милиони евра за стаклара во Македонија, 60 милиони евра за ладно валање на метал и 80 милиони евра за фабрика за производство на цигари. Сите гринфилд инвестиции. Ке има многу домашни странски инвестиции во периодот што доаѓа пред нас. Во реализацијата на оваа нова стратегија за раст на економијата, свесни сме дека граѓаните се акционери на промените. Ним треба да им испорачаме резултати. А граѓаните ги чувствуваат промените, бидејќи ги враќаме парите, токму кај нив. Струјата поевтини, нема радиодифузна такса, пораснаа субвенциите за земјоделците. Постигната е највисока просечна откупна цена на тутунот од 217 денари по килограм на задоволство на 30.000 семејства кои живеат од тутун. Тоа се повеќе од 100.000 граѓани. Грозијето индустријските есенските земјоделски култури лани поминаа добро и со пласманот и со цените. Зелката на отворено оваа пролет, доматите и краставиците се продаваат по пристојни, задоволителни цени. Задоволни се земјоделците многу повеќе од порано. Земјоделството го правиме атрактивно и за младите.
424 млади земјоделци добија грантови од по 10.000 евра за да започнат собствен агробизнис. На сите земјоделци, на кои земјоделството им е основна дејност, имаат приход до 1 милион денари во тековната година. Персоналниот данок ќе им биде целосно вратен. Тоа значи дека, речиси, 65.000 земјоделци добиваат поврат на персоналниот данок. Со оваа мерка, околу 7 милиони евра повеќе пари ќе останат кај земјоделците. Ние се определивме за реални проекти кои го подигаат растот, а не на проекти за споменици и фасади. И тоа е промена. Се градат нови 800 километри брзи и безбедни патишта, за кои се обезбедени 270 милиони евра. Коридорот 10 сега е целосен. Се градат железниците од коридорот 8. Се гради гасификацијата на Република Македонија. Граѓаните од 34 општини ќе добијат водовод и канализација и се тоа покриваме 40% од населените места, за разлика од досегашните 18%. Тоа е уште една суштинска промена. Голем е бројот на мерки за промени. Не се добројуваат. Затоа 365 промени за една година е документот на веб страната на владата, кој од денеска е пред нашата јавност како темелен извештај на едногодишна работа во интерес на граѓаните. Почитувани, првите значајни промени ги направивме со сеопфатни структурни реформи. Според точно предвидениот таймлайн, спроведовме брзи и коренити промени за држава по европски правила. Оваа влада се заложи својата работа да ја темели на отворени, транспарентни, сигурни и ефикасни институции, кои комуницираат и соработуваат со граѓаните. Отворена влада, наместо влада која крие. Сите податоци и трошоци на увид на граѓаните. Факт се и промените во медиумската сфера во Македонија. За прв пат после една деценија, медиумските работници се ослободени од политички притисоци. Наместо брутални напади врз слободата на медиумите, денес има гласност наспроти молк и треба да има. Издействувавме темелни промени во правосудниот систем. Новата стратегија за реформа на правосудниот сектор е патоказ по кој ќе се движат реформите во правосудниот сектор за враќање на довербата во институциите, за обезбедување правна сигурност и за заштита на правата и слободите на граѓаните. Нема веќе притисок врз судиите. Усвоени се закони и измени на законите на судови, сведоци и укажувачи. Судските процеси се отворија комплетно пред граѓаните.